Годинава само што заврши вториот научен собир, кој што се одржува во чест на заштитниците на градот Струмица, светите 15 Триополски мученици. Околу темата оваа година, специјална тема беше Христо Оржифаровиќ и неговото време. Зошто Христо Оржифаровиќ? Веќе подолго време оваа многу важна личност и крупна фигура од најраните периоди на македонската преродба не беше присутна ниту во научната јавност, ниту меѓу научните работници и стручни работници. Како се чувствуваше некој празен простор и после, да не кажам, повеќегодишни размислувања, во консултација со колегите, одлучивме оваа година да го посветиме целото наше внимание на овој наш важен природбеник и прв хералдичар во Македонија, кој што потекнува токму од овие нашиве краишта, поточно тој е роден во градот Дојран, таму некаде кон крајот на 17-тиот век, а ние пак како институција, токму таа област, југоисточниот дел од Македонија, ја покриваме како институција. И тука некаде лежат и причините за зошто токму името на Жифаровиќ беше и неговото време беше дел од рефератите на учесниците на овогодинашниот научен собир. Инаку, на собирот учествуваа 20 учесници, истакнати, признати истражувачи од Македонија со многу интересни теми. Програмата беше пребогата, имавме, покрај рефератите, имавме и промоција на зборникот од минигодишниот собир, имавме промоција и на знамето на Свети Методиј, кој што управува со словенско князештво таму некаде во средината на деветиот век, токму на овие простори, на Струмица, Брегалница. И мислам дека, еве, барем сега овие што туку завршиме, дека првите печатоци се позитивни.